Фотографиите на кои Силјановска и Мицковски се заедно со Ковачев денес беа причини да се актуелизира соработката помеѓу македонското и бугарското ВМРО, поради што на пресот СДСМ праша. Прашањето е, што имаат заедничко Мицковски и Ковачев, што имаат заедничко Силјановска и Ковачев? Бугарското и македонското ВМРО работат на штета на државата, прават сѐ за да ја закочат европската перспектива на Македонија. Мицковски и Силјановска едно зборуваат јавно, друго прават зад грбот на народот. Луѓе кои што го зборуваат едното, а друго прават, не можат да донесат ништо добро. Од ВМРО-ДПМНЕ пак сметаа дека Стево и Пендаровски се две различни личности кои задолжително мора да се договорат помеѓу себе дали ќе се продолжи лустрација или генерален реизбор на судии и обвинители. Стево Пендаровски е директно виновен за состојбата во судството. Пендаровски се однесува политички опортуно, без да ја има в предвид реалната состојба. Еднаш кажува дека ја поддржал одлуката на ЕУ да нема генерален реизбор, а кога СДС требаше да прави политички прогон, ги заплашуваше со генерален реизбор судиите и обвинителите за да ги впрегнат во јаремот на СДС за политички прогон.